Тетовскиот регион има вкупно 981 активно болно лице. Во вчерашната ковид статистика имаше 95 нови случаи и четири починати лица, а два дена по ред не се регистрирани оздравени пациенти. Во Тетовската болница се примаат само лицата со потешка клиничка слика. По состанокот на кризниот штаб, градоначалничката Теута Арифи ги повика граѓаните и деловните субјекти да ги почитуваат заштитните мерки и протоколи, бидејќи ситуацијата со ширење на вирусот е критична. Болниците се полнати, медицинскиот персонал кој со месеци се бори на фронтот со оваа болест почнува да се заморува, рече Арифи. Во клиничката болница во Тетово 45 лица се хоспитализирани на инфективното одделение, главно со симптоми и во сериозна здравствена состојба и се на кислородна поддршка. Како што информираат здравствените власти на централно ниво, состојбата со ковид-19 е критична, иако клиничкиот центар во Тетово во моментот сѐ уште е со доволен капацитет во однос на болнички кревети и здравствен персонал, за да ги опслужи пациентите со тешка и критична клиничка слика. Апелираме до сите здравствени структури, почнувајќи од матичните лекари, да ја извршуваат својата работа почитувајќи ги мерките и протоколите дефинирани со закон. Арифи истакна дека останува проблемот со организирање семејни прослави, па уште еднаш апелираше граѓаните да бидат совесни. Останува проблемот со организирање семејни собири и забави во затворено, кој влијае на влошувањето на епидемиолошката состојба во земјата. Апелираме до граѓаните да бидат одговорни и свесни за сериозноста на состојбата во која се наоѓаме. Мерките и ограничувањата од надлежните органи строго да се почитуваат, бидејќи во спротивно органите ќе постапат со нулта толеранција, казнувајќи ги во согласност со законот сите прекршители и граѓаните кои постапуваат спротивно на пандемиските мерки и протоколи. До денес во Тетово и петте околни општини вкупниот број на лица со дијагностициран ковид-19 е 2765. Од оваа бројка досега 1609 лица се излекувани, а 114 се починати.